Ако се согласиме дека рок-н-ролот во суштина е провокативен, дрзок, агресивен, див, па и со тоа дека предизвикува адреналински крикови, тогаш ќе мора да признаеме и дека освен музика, представува и животен стил или став, како сакате. Овде потенцираме дека рокот не им се додворува на институциите на општеството, туку е израз и тоа музички на судирот меѓу лажниот морал и суровата реалност. Големата популярност на рок музиката на целиот свет имала огромно влијание врз секојдневниот живот, дури и врз модата. Имиџот на кожна облека и скинати фармерки е незаменлив декор. Често со рок-н-рол звездите се спомнуваше алкохолот, другата и сексот, ама и со коментари на тешки социјални прашања, па дури и повик за акција. Познати светски рок музичари со музика протестираа против насилството, против апартхејтот, против Виетнамската војна, а со концерти организираат добротворна акција таму каде што е најпотребно. Рок музиката во Македонија, значи за неговото величество рок-н-ролот, побаравме соговорници и верувајте, тоа се луѓе што умеат со часови да говорат на оваа тема и тоа со огромно уживање. Јас почнав да разбирам што е, ствари, што се дешава во рокот овде, тоа се стари времиња, тоа е, ја просто ги, после да ги упознав беше Бис Бес, па после и тоа со комбетот и текнув. Торсо комбето таму се тале одесно. Да, и како се викаше што ти упадни валјак. Аки, и он таму се овие огромни прчови, он малец со таму на бината. И тога тоа беше интересантно, она што беа живи свирки, на секаде имаше некој нешто се организираше. Така и не се ми грижевме, ние ај да снимиме песна, да направиме плоча преку југото. Јас живеам во Белград, ги знам луѓето таму. Ама не, не ни беше тоа, знаеш, ти беше живи свирки, па живи свирки. Дома младите ми омогучи тоа што многу голема шанса. Точно тоа ја колку знам. Најдобро тоа да ти раскаже Гаро. Гаро ми раскаже све последен пат, пошто он е најстар од нас. Тоа е легенда што свира со сите. После дојде, например, Република 903-та, која Зоко прв пат го видовме, свиреше на во парк. Ако питам како го видов, он ми беше мучитен ствари. Тоа беше легенда за нас, кој Ерик Клептон. Дојдов ја во Домна Младите, свирев една турнија со Триангел и се вратив во Триангел, дојдов еден гитарист од Нивска Ширака, па ја го замене. Отидовме, завршивме, се вративме и после тоа останав друга со нив. И преку пат беше една група што немаат басисти, а бе гитаристи стоја. И сега у Кармела, у германецин гитарист, а оде пак ме рачуват кој басист. Нема вези, истин се. Е сега. И бара басист. И ја вика, чи знаеш гитара, вика, знаеш и бас. И јас отидам таму, свирев со бас и се залив во тој инструмент, повише од гитара, на унитар. Цела ноќ свирев, кој ноќ ја чувар на остри да се бали. Нешто, не знам како испаде некој од публиката ми нарекла Карамела, мене ми беше прво смешно, и после ми стана симпатично. Ама тоа секој пат кога дадеш ново име, прво вика, леле, како, и дете да крстиш, тешко ти да се одлучиш како да се вика цел живот мојата ќерка или мојот син. И после Карамела, Карамела и ние бебе. Па тоа беше некој 80-та година. 79-та поета, 79-та 80-та почна. 81-та почна да снима првите песни овакви и преку радиот мелодија на неделата, па ова, она. Ама ние бевме интересани. У тој момент се јавија Задра, се јавија горе на запад, ска, музика и такви работи. Мене ми досадија одмати. И ние направивме хеви метал. Ние сме прва хеви метал, така речена група овде. Другите беа поп-рок, или симпл-рок, знаеш, а ние и сите врзани за македонски фолк, ние се одвоихме от тоа. Например, ние бевме зафатени со еротски теми. Например, кога снимате архитекно, со најбавите, колко да почнеш, не беше помадно. Едино што не сум ја напишал зборот полјубец, тоа сум го заборил. Али, например, кога пишувавме, кога требаш да снимаме јавачи во мракот, ние мислеме за е. Да, имаш и цезуран текст, и сега става во мое што сакаш. Плошта ти имаме 40.000 народ, бе. На плоштат го има концертот снимен. Имате концерт, свој зависет. 46.000, не знаеме, повише милиционери на Република. Имате и свој концерт и во 25. Мај, значи у Дома младите тамо. Свој концерт, цело вечерен. Тоиш, мажине, викаш, кои се овие будали бе да дојат за нас? Цело вечерен. На плоштат имаме исто концерт. Огромен. Имаме да фотографија. И по сите овие градови, значи зборемо. У Македонија. И у Белград и на стадиони сме се. Па не е позната тога што се вртеше, да, пријателке се викаше, или другарке, како ја викаја тоа. Една што снијахме на српски, една што на македонски. Да, една што на српски, но тоа е што тако време беше, мораше и на српски, на македонски.
Таа највише се вртеше, највише ја пуштаа по радио, по телевизија, снимавме спотови за... Она, скоро беше порано скопска програма имаше. Да. Конкурс. Конкурс. Ти ги спомнал као... Триангел. Триангел. Морал. Морал. Бонтон тоа беа на времето. Джокси. Боб Дилан ни беше треба. Е, па постара генерација. Они со нив, они ни беа легенди, за мене лично ми беа легенди. Они беше на него 70-те. И скоро 10 години пред нас. Ние бевме малце помлада генерација од нив. Али и учевме од нив и гледавме што има. Прија, мене многу смееше без без да ги слушам и беа кој македонски криденци. Дали е карамела? Да, карамела од 81-ва година е тоа. 81-82-ва. Од сите овие, значи, можда 20-тина мумери што се снимени тука, дали иде една или две? Значи, толку беа снимени во радио телевизија Скопје. Да, имаше студио новата лаборатория. Колку албуми имавте? Е, па албумите у тоа време не се снима. Немаше. Се беше само у радио телевизија. До кога постоеше Карамело? Првата постава? 86. 86-87 продолжи они малку без мене. Но тоа е спанавте заради девојка. Не, он напушти отида за Германија. А јас бев композитор уште. Ја најше сакам од Джаферот, ме подсети на моето враќање, кој за мене да направи, не знам дали он е напишал, одам на југ. Одам на југ. Се ја пушти. Одам, ја мислам дека фала ти, Джафер. И не знаеме во која боја сонувате или на кој јазик. Ние сонуваме рок.